Струмичкиот народен театар подготвува нова представа за љубителите на театрот. Станува збор за една интересна драматургија што времето на действието го пренесува во иднината. Второ пришествие е представа која, како што вели режисерот Васил Михаил, посветена на сите работници и робови кои што немале сила, знаење, образование и можност да го кренаат гласот и да ги побараат своите права. А паралелно представата ја посветува и на робовладителите кои се богатат за сметка на другите. Станува збор за една драматургија која времето на действието го пренесува во иднината. Значи, една футуристичка трагикомедија, фарса, гротеска, сатира, нешто што варира е еклектика од сите тие, би рекол, комични жанрови. Но, еве, да не должам многу, јас би кажал само дека ова е навистина една необична представа. Представа која што сум сигурен дека публиката ќе ужива многу и представата ќе се случи кога ќе влезе публиката внатре, затоа што тоа е и некој принцип во комичните жанрови, додека не влезе публиката и се насмее, не може да се случи представата. Во представата Второ пришествие играат Ангелина Тренчева-Ангелова, Игор Тодоров и Оливера Аризанова. Малку беше напорно, режијата изискуваше по-големо темпо на работа, по-брзо темпо на работа, заради и периодот до кој бевме ограничени како продукција, но јас мислам и многу сум задоволна од излезе представа која што е во суштина комедија, но длабоко ги покажува човечките судбини на луѓе кои што ете на заволја на трагедијата заминале од дома и сега живеат и работат како мигранти на некое друго место. И во представата, значи, играм хуманоиден андроид кој што по принцип помага на луѓето, и така се вплетија работите во однос на улогата. Беше љубопитно затоа што не играм човек, а тие се со посебни размислувања или действувања, но се поврзано само единствено да помага на луѓето. Не би сакал да зборувам нешто многу-многу за мојот лик, затоа што претходно колегите веќе кажа, значи, најбитно е тоа што овој склоп од жанрови, пред се надевам дека публиката ќе ја насмее, меѓутоа и ќе ја замисли по прашањето која е смислата на нашиот живот, овде и сега. Премиерата на представата Второ пришествие ќе биде прикажана на сцената на Струмичкиот народен театар во сабота и недела со почеток во 20 часот. Идејата за овој проект беше некаде се работи можеби над повеќе од 6 месеци по иницијатива на ова екипа, бидејќи имат и јубилеј. Покрај нели покрај авторска екипа за прв пат се вклучени како сценограф и струмичките уметници Никола Пијаманов и музиката ја направи Горан Алик, а костимите се погрижи една од најдобрите костимографи во Македонија, Елена Дончева. Со представата Второ пришествие, режисерот Васил Михаил прославува 10 години работен стаж и 15 години на сцената на Народниот театар Антон Панов Струмица.